Во Штип син доврши татко од ќотек. Со повреди по главата и телото и во тешка психичка состојба, таткото е донесен во клиничката болница каде е сместен на хируршкото одделение. Кај него лекарите констатирале сериозни контузии и состојба на шок, па 72-годишниот татко во болница ќе остане подолго време. Повредите се тешки, зашто синот таткото крвнички го тепал со стап, немајќи воопшто милост за човекот кој го одгледал и кој сѐ уште го храни. Зошто тој бил толку безмилосен кон таткото е предмет на полициска истрага, но неофицијално причина биле пари кои синот насилник ги барал за алкохол, а таткото одбил да му ги даде. Заедно со штипјанецот на хирургија и ортопедија се и четворица радовишани и двајца жители на пробиштипско Лески. Нив таму ги смести сообраќајна несреќа. Првата е регистрирана кај рудникот Бучим, кога при судир на две возила повредени се четири лица, од кои возачот најтешко, зашто останал заглавен во возилото. Оттаму е извлечен со интервенција на пожарникарите. Пробиштипјани пак излетале од патот и завршиле со скршеници на ребрата. За среќа, ниту еден од хоспитализираните не е со повреди опасни по живот.